Благодарам председателке, почитувани колеги, почитувана заменик министерки. Жалам што амандманот не се прифаќа. Инаку да подсетам, знаете и вие дека овој амандман го поднесувам по пети пат. Јас упорно го поднесувам по пети пат, вие упорно не го прифаќате. Тоа е веќе факт, тоа е вистината и мислам дека ништо не ни преостанува освен да чекаме некои подобри времиња, односно да знаат граѓаните дека во 2020 година не може да очекуваат дека ќе отпочне изградбата на нова пречистителна станица за фекалните и отпадните води. Инаку овој амандман го поднесувам со единствена цел дека навистина потребата е сериозна, насушна, затоа што се работи за еден еколошки сериозен проблем. Имено Кратовската река во овој момент представува или во изминатиот период представува главен реципиент на отпадните и фекалните води, а овој реципиент нормално дека може да предизвика и одредени заразни болести и заради тоа мислам дека требаше да има разбирање за одобрување на овој амандман. Сакам исто така дека освен тоа што со изградбата на кога би се изградила пречистителна станица ќе се реши овој еколошки проблем, меѓутоа бенефит или придобивката ќе биде и за граѓаните, односно земјоделците кои живеат во селото Железница, Туралево, Живалево и Кетеново, бидејќи поте самото течение на реката Кратовска река во должина и тоа негде околу 10 километри, од двете страни на реката, граѓаните, земјоделците одгледуваат бавчи и со водата од реката ги наводнуваат бавчите. Со изградбата на ова прочистителна станица за фекални и отпадни води, не само што се решава проблемот на граѓаните, значи ќе живеат во една почиста средина, во едни подобри услови за живење, но реков дека и земјоделците ќе ја почувствуваат оваа придобивка, односно водата која што ќе користат за наводнување ќе биде чиста, а со тоа и производите земјоделски ќе бидат многу по квалитет. Да напоменам дека веќе општината има изготвено основен проект, истиот е ревидиран, исто така и локацијата е утврдена. Сакам на крајот да кажам дека општината располага со многу скромен буџет, со мал буџет и доколку не се вклучи владата да го решава овој проблем, односно да ни помогне со обезбедување на финансиски средства, мислам дека не ќе можеме овој проблем еколошки реков да го успешно решиме. Благодарам.